сите оние даночни обврзници кои што имаат апликацијата Мој ДДВ можат самите да си направат промената трансакцијската сметка. Има случаеви кога се јавуваат даночните обврзници во Управата за јавни приходи, не им е стигнат приливот. Тој прилив не им е стигнат баш поради тие грешни трансакцијски сметки кои што ги имаат пишано во својот профил. Значи, потребно е на апликацијата Мој ДДВ во делот профил да ја сменат својата трансакцијска сметка и веднаш потоа да го пишат и пасвордот со кој се најавуваат на системот е персонален данок или Мој ДДВ.